Денес преку улица во собранието, владеачкото мнозинство се обидува да не убеди дека кратењето во буџетот за здравството во новиот ребаланс е неопходно, бидејќи немало средства. А само да погледнат од прозорите, ќе ги најдат тие 10 милиони евра излеани во оваа естетска нелогичност што ја гледаме околу нас. Не треба човек да е уметник за да процени дека власта од овој парк направи игротека со скапи играчки кои само досега не чинат 4 милиони евра. Овој кич од споменици, предводен од Прометеј во пелени и врз него надвиснатите златни коњи, па и ангел, чинат 2,4 милиони евра. Оваа игрална е навреда за споменикот на Асном, кој пак чини 2 милиони евра. Ама игротеката не е готова. На детето изгледа му се играло, па гледаме дека паркот ќе се надгради и прошири со нови скапи играчки, со што вкупните трошења ќе ги достигнат 10 милиони евра кои владата ги крати во здравството.